Идејата потекна од случувањата кои ги посетував во странство. Значи, сакав ова сето да го донесеме во Македонија, а посебно во Прилеп. И мислам дека ќе биде прекрасно. Колку овој спорт е развиен во странство и кои се перспективите за кај нас? Овој спорт е доста развиен во странство, кај нас е нешто ново, но мислам по ова денеска што го гледам дека перспективите се големи. Како ќе се натпреваруваат учесниците? Ќе се натпреваруваат во две класи, значи трофи, натпреварувачка класа и хоби, туристичка класа. За во иднина и тие да преминат во трофи. Значи се воза определени специјали. На специјалите влегува едно возило и му се мери време, најдоброто време го победува специјалот. И сето тоа влегува во вкупен пласман од денеска и утре. Најдоброто време од сите специјали, од сабота и недела, победува. Колку е долга патеката? Денеска е патеката долга негде околу 30 километри, со три специјали, по некои 2, 2,5 километри. Значи, посетеност имаме досега од четири држави. Имаме Бугарија, еден тим од Холандија, од Србија и македонските возила. Се трга, значи, за нас познат Заполски мост, се врти десно, зад местноста Шаторов камен, и целта ни е да го пробијаме патот кон село Селце. Денес и утре, овдека во Прилеп, за прв пат во Македонија ќе се случи трофи џип натпревар, што е од меѓународен карактер. Тоа е дел од Екстрим Викенд, организиран во организација на локалната самоуправа и клубовите од градот. Така да овој викенд сигурно најинтересно ќе биде во градот под Марковите кули. Ќе има повеќе настани, покрај овој настан, значи имаме мотокрос утре, имаме параглајдинг. Исто така вечерва ќе има скејт и паркур на скејт паркот кај во близина на Сала Македонија, односно паркот на Револуцијата. Што значи Прилеп постепено станува центар на екстремни спортови, а џип турата ќе се одвива и овој натпревар во текот на денешниот и утрешниот ден, да ги поканиме сите заинтересирани љубители на екстрем спортот утре на полигонот во Лагово. Почетокот ќе биде во 10 часот, значи ќе уживаат во мотокрос и џип натпреварот со џипови, а додека пак вечерва од 18 часот кај Сала Македонија, значи паркур, скејт, ролери и BMX. Доаѓаме од Скопје, од клубот 4x4.мк. Вакви тури, значи ова е прв пат во Македонија да се организира трофи, а инаку џипијади, кои се за пошироки народни маси и за понеспремни возила од овие, има многу. Се организираат најмалку пет-шест во годината во Македонија, а од овој тип е прва. Што е тоа трофи, за тие што не се запознати? И зошто за прв пат? Трофи е натпреварување. Сите претходни кои кажав дека се одржуваат неколку пати во годината, тие не се со натпреварувачки карактер. Ова е со натпреварувачки карактер. Поделено е во неколку дисциплини, а трофи значи освојување на некој трофеј, пошто трофејот овде е веројатно првата награда и има натпреварувачки карактер, тоа е разликата.